Продолжуваме со убави и интересни разговори за нови проекти, за нешто што дефинитивно ќе ве заинтересира. И во продолжение ќе зборувам со моите гостинки Милена Игнатова, проект менеджер на Едуино, и Сонја Чаловска, координатор на Едуино Игратонот. Е, за Едуино Игратонот денеска ќе посветиме повеќе внимание, но на почеток, добро дојдовте. Добро ве најдовме. Нема да губам многу време, затоа што имаме многу што да си кажеме, нели да го искористиме како што треба. Милена, со вас ќе почнам. Кој се Smart Up? Значи, да, со што се занимавате, малку да подобјасниме за гледачите. Така, Smart Up е невладена организација која што има за цел да идентификува предизвици, да нуди, фасилитира решенија и социјални иновации од областта на климатските промени, животната средина, јавните услуги и образованието. Mm-hmm. Тимот на вистина посветено работи и целта на крај е нели за едно подобро утро на сите, значи да внесеме нови вредности во заедницата. Така, нешто што на што сте посветени во Smart Up е Едуино. Така, Едуино е проект кој што е спроведуван од страна на Smart Up, но тој е Едуино порталот, е во собственост на Бирото за развој на образованието, финансиран е од британската амбасада во Скопје, односно од Обединетото кралство преку британската амбасада во Скопје, во соработка со Министерството за труд и социјални работи, политика и Министерството за образование и наука и секако УНИЦЕФ. Така што тоа представува еден колективен портал за едукативни активности, пред се за зголемување на заедницата на едукаторите. Навистина тука можат едукаторите, наставниците, сите оние кои што се занимаваат со различни видови на образовни услуги да понудат, да споделуваат искуства и да разменуваат искуства меѓусебно. Така, ќе се посветиме се малку повеќе на Едуино Игратонот, за кој што сме и поводот ние овде. Па, ајде малку да повеќе детали да чуеме за овој предизвик, нели? Прво да се заблагодарам нели на поканата за гостувањето. Секогаш сме расположени со огромно, за новитети. Со огромно задоволство би сакала на вистина да зборувам за Едуино Игратонот, бидејќи самиот збор кажува што се ќе правиме. Значи, пред се Едуино Игратонот представува еден креативен предизвик за играње и учење преку одредени селектирани игровни активности и е наменет за сите деца од 3 до 10 годишна возраст. Така. Минатата година, во месец ноември, за прв пат беше лансиран првиот игратон и нашата цел беше да малку повеќе ги поттикнеме, ги развиеме социоемоционалните и физичките способности кај децата, а воедно и да направиме една многу бава домашна, пријатна атмосфера која ќе биде и ќе гради спомени со одредени игри и активности. Овој креативен предизвик за нас беше една голема, потекнува од една голема желба да направиме и да понудиме еден нов пристап кон учењето кај децата од 3 до 10 годишна возраст. И со таа цел, еве и на минатиот игратон, можам да кажам дека имавме повеќе од 160 семејства вклучено, повеќе од 230 пријави за учество во тие домашни услови, во игрите за домашни услови. И верувајте, тоа е навистина една убава бројка која нас не даде мотив и поттик не само да се гордееме, туку и да продолжиме ова иницијатива која имаме. Веќе минеме предизвикавте, ќе преминеме малку подоцна за тоа како може да се вклучат сите оние кои што сакаат годинава. Само на почеток информациите, што е што нуди годинава Едуино Игратонот? Оваа година ние го сакаме да го одбележиме Светскиот ден на детето, тоа е на 20 ноември и по тој повод од 22 ноември веќе стартува целиот овој игратон, ќе трае се до 28 ноември со тоа што ќе понудиме одредени селектирани активности, буквално да бидат предизвик да земат активно учество сите и имаме еден новитет. Реков дека ќе учествуваат сите деца од 3 до 10 годишна возраст, но минатата година бевме фокусирани повеќе на родителите, старателите, игрите во домашни услови, бидејќи нели и самата ситуација ни го наложи тоа, но со самото отварање на образовните институции, особено градинките и училиштата, оваа година ќе ги поканиме и нив да го приватат овој предизвик, да учествуваат сите воспитувачи заедно со децата од воспитните групи, сите наставници со своите ученици од одделенијата и да го прифатат овој предизвик кој ќе биде под мотото целата држава учи и игра. Значи тоа е нашето мото сите заедно да го правиме сето ова. Е сега бидејќи ние селектиравме и одбравме одредени игровни активности, не сакаме да дојде до ситуација на
Напрвар, значи овие сите предизвици и целото учество ќе биде нема да биде компетитивно од причина што сите оние детски изработки кои ќе бидат споделени, кои ќе бидат истакнати, mm-hmm. кои ќе ги прифатат како предизвик, си имаат своја вредност. Значи, ние не се ослонуваме на тоа колку и како ќе биде се квалитетно или било како изработено. Нас не е битно да учествуваат сите деца, сите родители, старатели, учители и наставници во училиштата. Исто така, додадовме една плюс мотивација, а тоа е нашата лотарија. Значи, имаме една лотарија која ќе биде со символични подароци и најсрекните учесници ќе може да добијат на вистина многу убави подароци кои ќе може да ги користат заедно со сите деца кои ќе учествуваат во овој игратон. Одлично, веќе сме сите претворени во ово, како да се пријавиме во оние кои што сакаме. Секако, значи како што кажа веќе Сонја, се може да учествуваат сите деца mm-hmm. од 3 до 5 годишна возраст, што mm-hmm. значи отворен повик до сите родители, отворен повик до сите училишта и градинки. Доволно е само значи да се најават на www.eduino.mk/igraton. Значи www.eduino.mk/igraton или на социјалните мрежи што се да, таму полесно. Така што најверојатно тоа ќе биде полесно, доволно е само значи таму ќе се наоѓаат сите насоки за тоа како да се учествува, иако претходно најава, пријава не е потребна, mm-hmm. значи доволно е само секој кој што има желба да го спроведе сето тоа, да ја спроведе играта, нормално да научиме нешто преку таа игра, да. Тоа е крајната цел, да ја документираме преку фотографија или можеби видео снимка и потоа да ја споделиме на формулар што се наоѓа на оваа веб страница. И на крај нормално со секое такво учество учествуваме во лотаријата за најсрекните учесници, така. Така што сметам дека тоа навистина ќе биде забавно за сите учесници и навистина очекуваме целата држава да учи игра. Така, ајде да ги предизвикаме родителите прво. Зошто е битно да се приклучат родителите? Јас како едукатор можам да кажам дека и во повеќе наврати кога зборувам со родителите, на нив им недостасува некоја магија дома. Во кој смисол? Сакаат и бараат совети од нас како едукатори да им понудиме нешто да може да го поминат квалитетно и убаво времето со своите деца. Само да ги насочите деца во нешто што треба да го направат со своите деца. Може би идеја. Така. Едуино има навистина многу ресурси кои ќе им понуди на родителите и верувајте и они искуства од минатиот игратон од ланската година буквално ни го потврди тоа. Родителите ужива да креираат одредени изработки со децата, да играат и на крај тие да бидат деца. Значи, тоа квалитетно време што го поминале заедно буди огромни спомени, кај децата се развиваат сите аспекти во развојот и верувајте, и децата учат, па и родителите учат, не само децата, и на крај крајава тие сите се забавуваат и уживаат. Не, и на крај крајава ќе се релаксираат ако ништо друго родителите преку овие игри, да. Така, а децата задоволни. Ето со родителите правеле нешто. Сите срекни и задоволни. Ето, значењето на воспитувачите, наставниците за вклучување во Едуино игрите? Знаете како многу чисто наставниците и воспитувачите сме ги слушале дека кога се тие задоволни се чувствуваат убаво за време на во нивните воспитни групи или за време на наставниот час, дека секој пат и учениците и дечињата во градинките се чувствуваат прекрасно. А кој не сака да игра? Сите така сакаме да играме. Така. Така што игрите се и за возрастните, и за децата. Мислам дека онаа цел за побрзо и поедноставно учење преку играта е она што е најдоброто решение во секоја училница, во секоја занимална во градинките. Така што навистина сметам дека сите убаво ќе си поминат, сите ќе бидат задоволни, децата ќе бидат најзадоволни, ќе се постигне целта, ќе се постигнат воспитните и образовните цели. Секако и родителите тука би биле задоволни, доволни бидејќи децата ќе се вратат дома од училиште или од градинка со еден прекрасен поминат ден. Посебно добро ќе им биде и ќе им дојде на воспитувачите, односно на наставниците во оној дел после наставата, нели во значи дел од игрите се целодневното или може би за време на наставата. Така, значи тие игри се преце да можат да се играат и за време на наставата за да се постигнат определени образовни цели mm-hmm. кои што се поставени во наставните програми, така што сметам дека буквално е се вкупно. Дали тие наставниците ќе изберат и воспитувачите тоа да го изреализираат за време на наставниот процес или после, или потоа, навистина тоа не е важно во моментот. Добро, Милена, Сонја, ви благодарам за одното време. Продолжете понатаму со вашите
активности, верувам успешно оваа година едуино игратонот. Споменавме како можат родителите, наставниците и сите оние кои што ги заинтересиравме да ве пронајдат, односно да се приклучат годинава и ве чекаме со нови предизвици. Јас би сакала само за крај да ви се заблагодарам како утринска програма на телевизија Тилма, бидејќи навистина не следите и редовно ги објавувате нашите новости, секако ние ќе имаме и други изненадувања за таа цел би сакала да ви доделиме Смартап ви доделува една благодарница на утринска програма на телевизија Тилма. Ви благодарам, навистина не значи, ова ќе се има посебно место во нашата канцеларија и секогаш ќе бидеме овде затоа што имате навистина интересни проекти со кои што ни гостувате и ги споделувате со нашите гледачи. Ви благодарам уште еднаш.